Најнапред да се заблагодарам на присуството на почитуваните пратеници од Собранието на Република Македонија, почитуваната Благица Ласовска, која исто така е и координатор, и пратеникот Драган Ковачки, кој беше носител на изборната единица 3, кој што победи убедливо во изборната единица 3 и кој што сега е наш специјален координатор овдека за Тројка, и почитуваната Рашела Мизрахи. Почитуван градоначалник, почитувани гости, драги сограѓани и пријатели. Со особена чест ја прифатив довербата од Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Македонска Каменица да ја предводам советничката листа на коалицијата Твоја Македонија. Ово признание го доживувам како израз на доверба во мојата досегашна работа како претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Македонска Каменица, но уште повеќе како обврска кон сите вас, граѓаните на нашата општина Македонска Каменица. Во овие достоинствени моменти се обврзувам да ја носам оваа одговорност со посветеност, професионализам, транспарентност и отчетност. Заедно со сите членови на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ и во партнерство со нашиот актуелен и иден градоначалник Димчо Атанасовски, ќе работиме на реализација на програмата составена од стратешки проекти што ќе донесат одржлив развој, подобри услови за живот и посилна локална самоуправа. Ве уверувам дека нема да бидеме советници кои формално ќе седат и ќе креваат рака. Ќе бидеме силна поддршка на градоначалникот и ќе се бориме за вашите интереси. Ќе поставуваме прашања, ќе бараме одговори и ќе се залагаме секој денар вложен таму каде што му е местото. Во интерес на граѓаните на нашата Каменица. Ќе бидеме и ревизори на градоначалникот. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ одсекогаш стоело на страната на народот, така ќе биде и сега и ќе биде и во иднина. Нашата цел е јасна: да изградиме и да одржуваме квалитетна инфраструктура, уредени населени места во чиста и здрава животна средина. Да создаваме услови младите својата иднина да ја градат тука, во родниот град. Да даваме силна поддршка на културата и спортот, кои ќе бидат столб и инспирација на младите генерации и за повозрасните сограѓани. Да изградиме општина каде што секој ќе биде важен, почитуван, секоја идеја вредна за разгледување, а и секој еден предизвик да биде нова можност. Советничката листа што ја предводам од коалицијата Твоја Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, е составена од чесни, вредни и достоинствени луѓе. Луѓе од народот кои ги знаат проблемите на секој еден земјоделец, работник, пензионер, рудар, наставник, лекар и секое едно младо семејство. Луѓе што ја чувствуваат болката кога младите заминуваат во странство, а старите остануваат сами. Токму затоа сме луѓе ние тука решени да работиме и да докажеме дека Македонска Каменица може да биде место каде што вреди да се остане, каде што вреди да се создава и каде што може убаво да се живее. Ви благодарам на довербата. Ветувам чесна, одговорна работа со една цел: просперитетна и напредна Македонска Каменица. На претстојните избори ве повикувам сите заедно да заокружиме победа. Победа за силна Македонска Каменица, за сигурна иднина и за победа на нашата заедничка Твоја Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам. Останете живи и здрави, да живее ВМРО-ДПМНЕ, да живее Република Македонија.